Учениците од Основното училиште Мустафа Кемал Ататурк, кои посетувале мултиетнички градинки Мозаик, денес се дружеа и се рекреираа со спортски активности на училишното игралиште. Настанот е дел од проектот Мозаик, модел за интегрирано мултикултурно образование, што го спроведува организацијата Центар за заедничка основа од Скопје во партнерство со отворени забавни фудбалски школи. Ова се деца кои што учествувале во проектот Мозаик. Тоа е проект кој што се реализира во градинките. Меѓутоа, сега тие деца пораснаа и веќе се во основното образование и сакаме на ваков начин само да правиме продолжување на нивната активност која што претходно ја работеле во градинките. Овој ден денеска е посветен за децата од Гостивар, поточно од Основното училиште Кемал Ататурк, кое што е тријазично училиште, и на еден ваков настан беа уклучени 60-тина дечиња, значи, запазена бројката етничка, полова и верска основа. Беа поделени во три групи, во секоја станица се играше различен видови на мали игри, забавни игри, на кои што децата ги обожаваат и на ваков начин сакаме да правиме една интеграција помеѓу децата уште од најрана возраст. Главна цел на проектот е да се овозможи промовирање на социјалните и човековите права на различните етнички заедници преку интегриран мултикултурен образовен модел наречен Мозаик. Настаните како денешниот треба да придонесат за зголемување на јавната свест за придобивките од овој модел. Иако преку спортските игри се поттикнува натпреварувачкиот дух, најважно е дружењето и соработката меѓу децата, велат организаторите. Пред се тука се комуникација и соработка, потоа игри со јажиња, на кои што децата учат основни елементи од координација, движења, потоа правило, сообраќајни правила, у смисла кроз спорт да се научат правило, вртење на десна страна, лева страна, кружен тек, потоа брканици, игри на мали голчиња, со рака, со нога, со задачи, разни штафетни игри кај што им се разбудува тој победнички дух меѓу нив, натпревар некој, иако на овие активности не е примарен резултатот, него пред се дружењето и забавата на децата. Според најавите, во Гостивар повторно ќе се отвораат мултиетнички Мозаик групи во градинките, кои би требало да профункционираат во септември. Проектот е финансиран од Европската Унија.